Антикорупциската комисија апелира до останатите надлежни државни институции да покажат поголема проактивност во справувањето со корупцијата. Повикот на антикорупционерите доаѓа неколку дена откако Европската комисија го објави извештајот за напредокот на земјава, во кој се заклучува дека Северна Македонија е умерено подготвена во делот на спречување на корупцијата. Претседателката на комисијата Ивановска побара иницијативност пред се од јавното обвинителство, наведувајќи конкретни примери. Зголемување на ефикасноста на другите институции кои понатаму треба да постапат за целосно затварање на предметите. Ние сѐ уште чекаме постапување по предмети кои се од особено јавен интерес. Чекаме одговор од јавното обвинителство по иницијативата за кривична одговорност за лицата кои учествувале во донесувањето на деталниот урбанистички план Ц08 за Холидеј Ин. Чекаме одговор од јавното обвинителство по иницијативата за кривична одговорност за лицата од ДИК кои учествувале во тендерот за набавка на печатени материјали за гласање. Во документот на Европската комисија се нотира одреден напредок пред се во консолидирањето на постигнувањата во истраги, поднесување обвиненија и судење за неколку предмети. За работата на антикорупционерите се нотира дека биле проактивни, дека отвориле неколку случаи, вклучувајќи и против актуелни функционери. Очекувањата на Брисел за поголема финансиска и кадровска поддршка за комисијата денеска и Ивановска ги повтори. Обезбедувањето на услови за работа е особено важно ако се има предвид дека досега процесите за обезбедување просторни, материјални и човечки ресурси се одвиваа многу споро, па така, дури во третиот квартал од третата година на мандатот на комисијата, оваа институција се пресели во нови простории и доби седум нови вработувања. Оваа состојба влијаеше на отежнато исполнување на зголемените надлежности дефинирани со новиот закон за спречување на корупција и судир на интереси. За потребата од зајакнување на борбата против корупција повика и генералната секретарка на ОПСЕ Хелга Шмид за време на посетата на земјава, најавувајќи интензивирање на соработката со Антикорупциската комисија и со МВР во обидите за професионализација на полицијата. Наспроти јавните пораки на надлежните за борба против корупција, наодите на Антикорупциска покажуваат дека само 30 проценти од нивните препораки се прифатени. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.